بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Благодарноста му припаѓа на Господарот на световите, Аллах субханеху ва таала. Беспрекорно совршен во своето битие, беспрекорно совршен во своите својства и атрибути, беспрекорно совршен во своите дела. Месецот на Рамазан заврши, меѓутоа покорноста кон Аллах не завршува. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. И обожавај го твојот Господар сѐ додека не ти дојде смртта. Почитувани браќи и ценети сестри, ако си можел во текот на месецот на Рамазан да се откажеш од храната, од водата, од своите страсти, од она што Аллах ти го направил халал, зошто после месецот на Рамазан да не се откажеш од она што Аллах аззе ва джелле ти го забранил, ти го направил харам? Зарем ќе дозволиш целото тоа жртвување во текот на месецот на Рамазан што си се жртвувал, да исчезне, да го изгубиш со завршувањето на овој благословен месец? Аллах аззе ва джелле не опоменува во Куран и ни дава пример на една жена која што беше во Мека, која што преку целиот ден плетеше и кога ќе завршеше со тоа што ќе го исплети, потоа го растураше наеднаш. Цел ден се мачи, го плети и потоа наеднаш го растураше. Па ни вели Аллах аззе ва джелле во овој контекст во Куран: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. И немој да бидете како таа жена која што, откако ќе го исплетела своето плетало преку целиот ден, потоа наеднаш го растурала. Најдобрите, најсаканите дела се оние кај Аллах аззе ва джелле кои што, иако се мали, се постојани. أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. Вели алейхи салату ва салам: најсаканите дела кај Аллах субханеху ва таала се оние кои што се постојани, иако се малку. Малите дела стануваат големи кај Аллах аззе ва джелле со истрајност. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Вели Аллах аззе ва джелле: навистина оние кои што кажуваат во овој живот: Аллах е нашиот Господар, ثم استقاموا, а потоа се истрајни. Во тефсирот на овој курански ајет, Хасан ал-Басри, рахимехуллах, вели: оние кои што викаат Аллах е нашиот Господар се многу, меѓутоа се многу малку оние кои што се истрајни. Пегамбер алейхи салату ва салам во овој контекст го советува Суфјан ибн Абдилlah радијаллаху анху: قل آمنت بالله ثم استقم. Кажи: јас верувам во Аллах, а потоа истрај, истрај на вистината, истрај на покорноста на Аллах аззе ва джелле. После месецот на Рамазан, истрај во учење на Куран, истрај во клањање на намаз, истрај во покорноста на Аллах аззе ва джелле, сѐ додека ти дојде смртта. Амин. Алхамдулиллахи Раббил аламин.